До пролет следната година целосно ќе биде обновен колекторскиот систем на Охридското езеро, кој е еден од најинтервентните забелешки на УНЕСКО. Од влада информираат дека со ребалансот на буџетот во октомври ќе се одобрат средства за предпријатието кое ќе раководи со колекторот, а после тоа во рок од 150 дена ќе бидат завршени и сите активности за ревитализација на сите помпни станици, за тој да почне да функционира адекватно. Ги искористивме исто така некоја физибилити студија која предходно беше сработена, каде што се предвидува некои 51 милион долари за реконструкција. Верувате дека целата санација ќе трае, ќе биде многу поевтино и ќе се задоволат сите потреби и ќе се решат проблемите. И тие проблеми ќе бидат решени со ребалансот на буџетот во октомври месец, каде што ќе можеме да констатуваме новото државно предпријатие со отворен повик, каде што ќе го решиме проблемот, ќе избереме изведувач и во рокот 150 дена отприлика е рокот за изведба, би било затворен тој проблем. Во целата таа програма е влезено и комплетно чистење на атмосферската и канализационната мрежа и во Охрид и во Струга. Колекторскиот систем со години е во очена состојба и е главен загадувач на езерото, а за лошите ефекти од неговото нефункционирање и што е можно поскора рехабилитација, граѓаните и екологистите зборуваат период наназад. Колекторот е во катастрофална состојба, исто така и канализацијата. Значи, се градит нова зграда или нови објекти, а замислите истовремено канализацијата и колекторот не се ни чепнати. Значи, на многу места колекторот не функционира и на делови се влева во езерото. Канализацијата исто на многу места е во синоќа, после тој јакиот дош, многу улици беа поплавени и недалеку баш од овдека. И самата канализација излегува надвор. Моменталниот проблем со колекторот е што главната пречистителна станица во Враништа не функционира, па голем дел од непречистените фекални и отпадни води се влеваат во реката Црндрим и Охридското езеро. Многу често во употреба се и повеќето помпни станици во Охрид и Струга, што причинува дополнителна еколошка штета. Колекторскиот систем е изграден пред 35 години за прифаќање, пречистување и одведување на отпадните води од двата градови, Охрид и Струга, со вкупен капацитет од 40 000 метри кубни дневно.